Здраво и добре дојдовте во новата подкаст епизода на Your Financial Coach, во која што ќе ги толкуваме финансиските термини. За таа цел денес со нас е Христијан Пејовски, финансиски советник и експерт во областа на личните финансии, кој што долги години работи во светот на финансиите, како и пазарите на капитал. Здраво, Христијан, фала ти пред се за специфичниот и многу интересен подарок кој што ни го донесе, оние златници кои што или парички кои што ние константно ги изборуваме тука. Јас сега на кратко само те представив, па би сакала сега повеќе да се представиш сами од себе си, за да гледачите те запознаат многу подетално, како што ние те познаваме. Так, најпрво ви благодарам за тоа што сум дел од овој подкаст. Ме радува и што на целокупната сцена општо постојат, се развија доста подкасти како и овој, кои што има за цел да збогатат и информациите кои што да стигнат до младите, да им се овозможи некоја додадена вредност и во поглед на она што го викаме неформално образование и така натаму. Драго ми е поклоно што ви се допадна во некако во име на празниците и темата на самиот подкаст, баш ме радува што се погоди и што ви се допадна. Инаку, као што ме представи, јас сум Христијан Пејовски, инвестицијски советник, дел од тимот на Capital Финансиски центар и Capital Asset Management. Всушност колега на Билјана ја гледав првата епизода, каде што на убав начин се отвори темата и на финансиска писменост, нешто што работиме долги години и колку и да звучи тоа филозофски, финансиската слобода и како до неа. Па јас сега би те прашала како почна во светот на финансиите? Интересно е што многумина некојаш ќе ми кажат: Христијан, ти си економист, така? Уствари јас имам завршено правен факултет на Јустинијан I. Во тоа време се воведе и смерот за постдипломски студии финансово право и финансии и некако ме привлече самиот факт што беше нов смер, видов некоја си можност за нешто ново што ќе биде како во самата и сфера на правото, така што се запишав на тие постдипломски студии. И тогаш се запознав со инструментите од пазарот на капитал, затоа што го одбрав модулот со предмети од приватните финансии, избегав од тие јавни финансии како што се даночно, царинско право и така натаму. Го одбрав поише предмети, следев кои што фаќа инвестицијски фондови, акции, берзи, централен депозитар за хартија од вредност и така натаму. И за мене тогаш беше одредени работи кои што со самата материја како што ги совладував, ми беше еден уау момент што дел од тие инструменти кои што ги учевме, кои што мислев дека се само дел од некој позападен, поразвиен пазар на капитал, дека дел од инструментите се присутни кај нас, па така се запознав повеќе со некои од што постојат кај нас на пазарот на капитал, повеќе навлегов во работата на едно од првите друштва кои што отворени инвестицијски фондови во Македонија, каде што некако почнав да градам кариера во финансиите, најпрво како надворешен представник. И самото тоа се погоди исто така во тоа време се објави повикот за втората обука за инвестицијски советници од страна на Комисијата за хартија од вредност, каде што се пријавив. Самата обука беше за мене, може да кажам, поголем предизвик него самите постдипломски студии. Беше доста обемна и по модули, и по содржина, и бараше посветување време и знаење, и беше една одлична
мислам, одлична потпора ми е и во моменталната кариера како инвестициски советник и во светот на финансиите, како што кажувате. Исто така, понатаму како напредував, всушност и знаев дека повеќе се оддалечив од правото и знаев дека кариерата некако ќе ми следи повеќе во светот на финансиите, така што се лиценцирав и односно положив обука за брокер, за осигурителен брокер, понатаму за пензиски агент пред МАПАС регулаторот. По новите правилници исто така имам и лиценцата за инвестициски агент во поглед на отворените инвестициски фондови, така што буквално она што е и целта и мисијата на Капитал финансиски центар како некое сеопфатно управување со финансиите да понуди на пазарот, така и некако изградив и моето портфолио на лиценци и на услуги кои што ги нудиме на пазарот кај нас. Да, баш имаш богато, да речеме, CV, исполнето со, мислам, од толку години пракса и дополнителни знања, а денеска имаш и титулата да бидеш толкувач. Да. уште една титула за во твоето CV. Мислам дека кога размислувавме, нели, за оваа конкретна тема кој да биде толкувачот, свативме дека токму ти си тој што најмногу, да речем, одговара на титулата, затоа што си правник и економист веќе, затоа што, знаеш, кога дискутираме ние економистите на различни термини, односно на економски јазик, ајде да кажеме, оние што се не економисти, знаат да не погледат, да не гледаат и онака збунувачки, кога ги користиме одредени термини, па затоа ние си направивме една листа на термини која што ќе полека по некои пластични примери ќе се обидеш, односно заедно ќе се обидеме преку дискусија да ја доловиме всушност суштината. Така. Ето е, сепак правото пак доаѓа некогаш да израз мојата правна позадина и во толкување на терминологија. Меѓутоа, точно е, јас се согласувам дека ние инвестициските советници и општо што работиме на пазар на капитал си имаме некоја своја терминологија, некогаш не сме јасни за сите. Меѓутоа, еве дека спомна и ги спомнувам и правниците, секоја професија си има некоја своја одредена терминологија. Сум растен дома со мајка доктор, татко правник и кој ќе видиш, нели, често има шеги, особено за докторите, за термините кои што ги користат од нивната сфера, од медицината. Така што често знаеме и ние да си користиме некои термини кои што можеби им звучат збунувачки. Меѓутоа, она што е битно, бидејќи, нели, како дел од нашата секојдневна работа, доста е едукацијата и настаните кои што ги држиме. Така што битно е на тие настани да бидеме што е можно појасни, посликовито, да ги доближиме тие некои термини или пак можности кои што ги нудат пазарите, со цел да може буквално секој да разбере за што станува збор. Затоа што и финансиската писменост не дека само се мери по знаење на терминологија, туку едноставно јас секогаш викам и дека финансиски писмен е и оној кој што активно превзема некој активен пристап кон грижа или да се информира за тоа каде му се неговите лични финансии и како ги управува. Да, дефинитивно. Па, ајде мислам да почнеме од првиот термин, па ќе одиме од листата. Прво го имаме ставено тука опортунитетниот трошок. Така. Економска теорија, опортунитетниот трошок. Интересно е некој од зборовите може и некој да тргне да ги разглоби логички. Самиот opportunity, нели, као збор од англискиот јазик, подразбира дека станува избор помеѓу некои алтернативи. Еве да речеме опортунитетниот трошок како може да се види од реален случај. Например, имаме, бидејќи сега
пак за финансиите збориме, имаме некој традиционален штедач, кој што можеби пред година дена ја орочил својата заштеда со 2,5% каматна стапка годишна на 2 годишно орочување на 2 годишен депозит. Од друга страна пак се појавува алтернатива граѓанска обврзница која што беше актуелна. Ети друг термин за објаснување. Да. Која што вика дека за како 2 годишен инструмент нуди каматна стапка годишно од 5%. Што значи дека ако гледаме од призмата на опортунитетен трошок, значи тоа значи трошокот помеѓу односно потенцијалната заработка која што би ја имал бирајќи ја другата можност наспроти избраната. И значи затоа и често нели нормално затоа и викам потенцијалната, затоа што некогаш помеѓу некои два инструменти не знаеш и точно каков ќе биде исходот на таков краток период. Меѓутоа во дадениот пример мислам дека јасно ќе биде односно јасно е што означува од аспект на баш на трошок како трошок опортунитетен. Да, јасно, баш на најсликовит начин долови. Тука веќе начнати, односно почна делот за ова следниот термин што ние го имавме тука испланирано, а тоа е спомна врзница. Меѓутоа пред да дојдеме до врзницата, мене ми се има случајно многу пати да јас искористам, да кажам, финансиските инструменти, онака во секојдневна комуникација да ми речат ама извини, ама чекај, што се финансиски инструменти? Прво, па потоа ќе ги кажеме типовите, односно видовите на финансиски инструменти. Така. Епа, добро, финансиски инструмент може да биде дури кредитот како производ. Меѓутоа еве за нашава цел, нели бидејќи спомнав оврзницата, значи постојат неколку финансиски инструменти кои што во поглед на која разгледува некој потенцијален избор на инструменти каде може да ги вложи своите слободни парични средства. Бидејќи ја спомнавме оврзницата, ќе почнам со нејзо. Оврзницата е една хартија од вредност која што викаме носи инструмент со фиксен принос. Што значи тоа? Ја спомнав граѓанската оврзница, значи во тој случај државата дава можност граѓаните да финансираат потребите на буџетот на самата држава, а како интерес за граѓаните да го направат тоа, им нуди 5% годишна каматна стапка и на доспевање е датумот кога всушност достасува оврската државата да ги врати тие средства на имателот на оврзницата, ја исплаќа и каматата за последната година и номиналниот износ на оврзницата. Така што интересен инструмент е во поглед на тоа што кај нас делот населението кој што можеби беше традиционално во поглед на штедењето и пласираше своите слободни средства години наназад само во инструментот орочен депозит. Интересно беше што привлекува интерес кај тие традиционални штедачи да почнат да размислуваат и за вложување во хартија од вредност и да им се доближат и некои други инструменти. Она што е, како што и нели збориме често за долгорочните финансиски цели, пак тука е финансискиот инструмент акцијата. Што значи акција? Многумина слушнале за нејзе, меѓутоа постојат определени секогаш малку некои стравови кај оние кои што не чуле доволно за нејзе или не истражиле што повеќе значи самото акционерство. Така што акцијата е исто така една сопстvenичка хартија од вредност која што кажува дека имателот на акции, односно акционерот на определена компанија има идеален дел од таа компанија. Тоа баш буквално значи и треба да се разбере на тој начин. Значи, доколку јас поседувам акција од определена компанија и влезам во просториите на таа компанија, можам да речам
еве ова биро тука е мое, на некој начин најпластично кажано, со тоа што таа акција нормално носи определени права на акционерот. Акционерите често инвестираат во акции за таа капитална добивка, односно разликата помеѓу цената на купување и цената на продавање кој ќе се одлучат да ја оттуѓа, да ја продадат акцијата. Меѓутоа тука пак е битно да спомнеме уште еден термин која веќе објаснуваме акцијата, тоа е дивидендата како термин. Тоа е исто така еден од интересите на акционерите, односно дивидендата означува дел од добивката на таа компанија која што одлучува на собрање на акционери да ја исплати на акционерите. Така што еве ние конкретно и особено со услугата на индивидуално управување со портфолио, например, имаме клиенти каде што например на некоја повозрасна група клиенти кои што веќе имаат интерес не само да инвестираат, туку и да користат дел од капиталот кој што им се создава. Имаме дивидендни портфолио каде што клиентите одлучуваат да ги користат дивидендите во целост или дел кои што им се исплаќаат во текот на годината. Така што тука е интересно исто така дивидендна компанија, многу често прашуваат луѓето зошто некои се дивидендни, зошто некои не се дивидендни. Обично компании кои што се веќе етаблирани, кои што постојат долги години, кои што така наречени, ние често ги викаме blue chip компании, односно компании со огромна пазарна капитализација, они главно имаат дивидендни политики на распределба на добивката, додека компании некои кои што се во сам развој или кои што од добивката ја акумулираат и во целост имаат планови се уште за некој позначителен развој, одлучуваат главно да ја задржат и да ја реинвестираат таа добивка со цел да големат вредноста на крајот сепак на акционерот, бидејќи таа вредност на компанија ќе се зголеми. Така што за финансиски инструменти може да се збори многу пошироко, постојат и така наречени деривативни инструменти, така натаму, особено на поразвиените пазарни капитал. Она што е битно за нашите слушатели е да знаат дека акцијата како акција носи реална вредност, баш она што и веќе го имавте зборено и што го покривте, и таа реална вредност можеби на дадени кратки рокови нема да донесе некоја голема добивка, меѓутоа на долг рок таа инвестиција се покажала и во минатото дека се исплати и дека се е еден начин на па и на борење со инфлацијата, како што кажуваме, особено актуелна и популарен као термин инфлација денеска во денешно време. И ете пак нови термини за објаснување. Да, како што дискутираме, ако почнеме да ги анализираме зборовите, ќе треба сите еден по еден да ги анализираме. Често пати и ти тоа што го споделуваш од твојата теренска работа, луѓето се плашат од акциите. Тоа би кажал дека е поради незнаењето, поради аверзијата, од стравот, од ризикот, дали во тој случај треба да се решат за обврзница наместо за акција, или како е да постапат во таква ситуација? Па Као што и самата кажа, постојат некои стравови, особено најмногу поради непознавањето. Значи, повторно, постојат инструменти кои што се акциски стратегии, каде што, например, едно е индивидуалното тргување, некој сам да отиде кај брокер да се купува или да ги вложи парите во една акција. Постојат акциски стратегии, као што се ги споменавме отворените инвестициски фондови. Значи, таму имаат акциски стратегии каде што со самиот влог инвеститорот, клиентот, се стекнува со удел кој што му представува сето она што го сочинува фондот. Во тој фонд може да има 50 на компании, светски топ брендови кои што постојат, кои што се од различни индустрии, држави, тоа значи различни валути, така натаму. Така што диверсификацијата секако дека носи едно
огромна сигурност во поглед на инвестирањето. Стравот, како што спомна, многу често се сузбива со самото информирање повторно, да се повторам, значи затоа и споменав дека нас голем дел од редовните активности секојдневни ни се баш едукативна дејност, некогаш најме да се нашалиме што работиме ние работиме едукација. Затоа што кај нас точно ние сме генерации кои што ќе изградиме нели традиција на инвестирање кај нас. Меѓутоа можеби самиот факт поради тоа што нашите живееле во едни други времиња кога и многу од некои од финансиските цели кои што ги спомнавте и во минатата епизода, дел од тие финансиски цели во минатото можеби биле пообезбедени. А сега секој треба да размисли да ги планира самиот. Така што стравот го снемува кога ќе се информира човек. Ние имаме интересни примери каде што правиме на дел од нашите настани, имаме интересен пример каде што споредуваме штедач наспроти инвеститор. Така што низ такви некои примери кои ќе доближиме финансискиот инструмент акција и дека всушност акционерството што значи и што носи како принос во поглед на долгорочно инвестирање во акции, тогаш дефинитивно го снемува стравот. И сега ми текна и едно интересно, ако успеам точно да го пренесам, например, често ние што работиме во светот на финансиите сакаме и Ворен Бафет да го цитираме или некои цитати да споделуваме. Зошто спомнувам долгорочност, како што има и он кажано, ако не планираш да поседуваш определена акција 10 години, не ја поседувај ни 10 минути. Така што секако има определени елементи кои што на самото инвестирање ќе му дадат една сигурна приказ на принос. Покрај долгорочноста, тука се и други елементи као редовни интервали на инвестирање, тој ефектно просечување и така натаму. Да, додека ни го толкуваш овој термин, забележав дека искористи уште еден друг термин што не е на листата, па би се осврнала кон следен да не биде тој, а тоа е диверзификацијата. Така, одличен термин, точно. Диверсификацијата, како што објаснив, значи повторно нешто малку како поговорка, не сите јајца во иста кошничка, односно диверсификувано портфолио значи дека средствата на клиентот се распределени во портфолио од различни дури инструменти. Значи ние секогаш викаме најпринос инструмент на долгорок акцијата, меѓутоа тоа не значи дека сега сите средства треба на клиентот да бидат во акции, нели зависи од многу повеќе параметри и анализа на клиентот. Во поглед на инвестирање во акции, диверсификацијата би значало да имаме акции од различни компании, кои што, како што спомнав, се од различни индустријски гранки. Тоа носи сигурност во поглед на тоа што некоја индустријска дејност некогаш има поголем циклус на раст, некоја друга можеби има некој негативен тренд, меѓутоа кога збориме за она баш сигурност во инвестирањето, дефинитивно стратегија која што ќе овозможи глобална диверсификација во поглед на повеќе компании од различни дејности ќе носи огромна сигурност и тоа треба да е прв избор за нов инвеститор. Ние главно за клиентите кои што сакаат на редовни месечни интервали, пример, да тргнат дел од својот капитал на страна, главно ги насочуваме кон акцијска стратегија од отворен инвестицијски фонд кој што има глобална таква стратегија на инвестирање. Затоа што нели има и секторски фондови кои што на пример златен фонд кој што инвестира во акции од компании кои што се со благородни метали. Може да има значи такви секторски, особено во развиените пазари на капитал и буквално за секој сектор имаат определен фонд. Понатаму нели има индексни фондови, индексниот фонд, ето уште еден термин интересен, доста популарно во последно време кај младите. Индексен фонд значи
дека тој фонд имитира определен индекс. И сега, например, македонската берза има свој македонски берзански индекс од 10 компании, постои на македонскиот пазар фонд кој што го следи тој македонски берзански индекс. Меѓутоа тоа значи дека средствата на клиентот се вложени во економија на една држава. Затоа и тука друштвото кој што го имавме споменато, КБ Publikum Invest, во тој поглед баш има 6 различни стратегии со цел има во поглед и на некои клиенти што сакаат дополнителна диверсификација да направат, да можат да одберат и повеќе стратегии. Така што диверсификацијата е, како што кажав, клучна работа, затоа што таа дефинитивно ќе донесе голема сигурност во поглед на инвестирањето. И оние стравови кои што ги имавте споменато во поглед кој некои кои што ги имаат кога ќе слушнат за инвестирање, таа диверсификација ги трга на страна. А што се случува со ликвидноста? Исто така одличен термин, ликвидноста. Тоа е, например, често на едукативните настани ние кои што ги имаме, некогаш, како што спомнав, ние се трудиме колку можеш да е презентацијата што е можно по-јасна и разбирлива. Меѓутоа, некогаш како карактеристики ќе кажеме дека акциите или уделите од отворени инвестициски фондови дека се ликвидни. И некој сепак има некое прашање, може ли да се упаричат средствата од удели или од акции. Значи, ликвидноста значи колку брзо може определено средство да се уновчи, односно да се смени за пари, а при тоа, пак тука да напоменеме, при тоа да не изгуби дел од својата вредност, така. Така што во поглед на акции, ликвидни акции се оние кои што се тргуваат секојдневно без никаков проблем, каде што има на страната и на понуда и на страната на побарувачка голем број на налози. Тоа значи дека можеш брзо кога ќе одлучиш да ја отогиш, веднаш да има некој на страната на побарувачка да ја купи таа акција. Ние често правиме некогаш, бидејќи кај нас многумина кога инвестираат во реални вредности, оние кои што имаат можности купуваат недвижнини. Недвижнината е реална вредност, исто како и акциите, меѓутоа мислам дека е добра за паралела за ликвидност, бидејќи недвижноста ти не можеш веднаш да ја упаричиш истиот ден или наредниот, значи потребно поголем период или ние често викам, или не е делива, ти не можеш само дневната соба да ја продадеш доколку ти требаат само дел од средствата. Додека кај инвестирањето во удели од акцијски фондови или инвестирање во акции, дефинитивно ликвидноста има многу силна страна. Значи, инвеститорот кога и да му притребаат средствата, секогаш може да се уновчат тие средства. Јасно. Мислам дека тотално е разбирливо начинот на кој што ги објасни пластично работите. Тука веќе чувствувам дека навлеговме во еден дел од семејните, да речам, финанси или личните баш финанси, почнувајќи од моментот на приходи и расходи. Сега нас тоа не изгледа добро, се знае што е приходи или расходи, меѓутоа сметам дека иако ние можеби малку и апсурдно да не речам, да ги објасниме овие термини. Убаво е да се гледа од тој аспект и при менаџирањето со личните финанси, односно да се направи дома еден буџет. Не знам дали ви се случило на вас, некојаш да помине месецот и да си речете кај ми отидоа парите. И мислам тоа секој од нас го има, дури и ние што работиме во светот на финансиите не си има случајно, така што многу е добро, особено кај помладите, да стекнат некоја навика на правење на домашен семеен буџет. И буквално како што компаниите го прават тоа, да си направат еден вид на бизнис план, добро, меѓутоа и да си направат еден биланс на состојба и биланс на успех во кој што ќе си ги стават своите приходи на приходната страна,
ќе си ги стават расходите, во состојба може да си стават имотот кој што го поседуваат или пак кредитот, нели, како некоја обврска, и на тој начин многу повеќе да имаат некоја контрола и врз нивните финансии. Исто така на наши настани, особено на проекти каде што сме учествувале со млади, има интересни вежби кои што буквално работат на планирање и водење на семејниот буџет и вежба каде што треба и да изнајде семејството, да речеме, од каде може да скрати од расходната страна, со цел да може да донесе некоја помудра одлука во аспект на инвестирање или затварање на некој кредит кој што можеби не е со некој кој што е со многу понеповолни услови од условите кои што се моментално на пазарот. Да, и на крај би требало приходите да видат поголеми од расходите, а не обратно, да не знаеме каде ни отишле парите, така? Точно. Па и нели како викаме ние експертите за лични финансии дека добро, тие 10 до 15% треба да ги тргнеме на страна, меѓутоа сепак треба индивидуално да се тргне. И затоа е добро секој да си прави еден план и баш буквално да си ги знае приходите и расходите, со цел да може многу по-мудро да постапи и да не му се случува, како што кажа, на крајот сепак да излезе во добивка, а не приходите да ги расходите да ги надминат приходите. А веќе кога спомна паралелата помеѓу недвижностите и акциите, тука се сетив на уште еден термин, кој што исто не е во листата, не бегам од листата сега за сега, а тоа е амортизација. Амортизација, особено интересно за сметководителите, мислам дека. И мачно за книжење. Да, имаше добар пример, мислам дека неодамна налетав на социјалните мрежи за објаснување на амортизација како еден балон со хелиум кој што со тек на време нели издишува. Да. Значи амортизацијата е кога на определени добра се рачуна намалувањето се пресметува намалувањето на вредноста на тоа добро. Сега конкретно нели многу секојдневното водење, да речеме, со личните финансии, например, често нели знаеме да кажеме нов автомобил како амортизиран истекот на периодот, што значи таа амортизација, да ја засметаме и да имаме предвид во поглед на поставување на финансиските цели, така, ако имаме автомобил, знаеме отприлика за колку години би сакале да го смениме со некој друг и така натаму. Така што си постојат и повеќе методологии за пресметка на таа амортизација, зависи за каков капитал и за какви добра станува збор. Да, нема да навлегуваме до толку длабоко. Доставиме на некој сметководител да објасни. Дали е материјално или нематеријално добро, тука ние би застанале. Ама додиме на под суштински за нешто што го интересира секој млад, повозрасен, нема врска, вработен човек. Многу се соочуваме константно да луѓето не знаат да направат разлика помеѓу бруто и нето плата. Тоа едноставно го грешат секогаш обратно ги гледат работите. Да, ама и многу често сите ја гледаме нето платата, а ретко кој ја гледа и својата бруто плата. Ова особено интересно што за време на наша работа, например, на определен состанок, кој ќе збориме малку околу финансиската цел пензија, и во тој момент, нели, покривајќи го делот за тој повеќе столбен пензиски систем, нели, вториот и третиот пензиски столб на тоа капитално финансирано пензиско осигурување, збориме за тоа во задолжителниот втор столб колкав процент иде од бруто платата. И тука некогаш дел од клиентите, да кажам на некој начин, повеќе стекнуваат некоја пореална слика за тоа, за нивната бруто плата, бидејќи кој што спомнав, секој го гледа нето износот кој што му доаѓа на сметка.
Така што бруто значи, бруто износ е износ кој што е пред другите дедукции, односно пред оданочување или други ставки. Нето е тој дел кој што останува. Значи, дали гледаме од аспект на бруто нето плата, од бруто и нето добивка, ние инвестицијските советници во поглед на анализирање на компании, нели ги гледаме тие параметри, приходи, пред оданочување, добивка пред оданочување и така натаму. Така што денешно време пак ми текна што на интернет постојат доста алатки, финансиски калкулатори, начин на, мислам, све е достапно од аспект на пресметка, не мора некој да се мачи нешто по-интензивно со цел да дознае која му е бруто платата или нето плата, постојат калкулатори, така што една личност која што сака да води некој поактивно, да се интересира за неговите лични приходи во поглед на бруто платата, може лесно да стигне до нејза, да види колкав процент му идат во прв пензиски столб, колкав процент идат во втор пензиски столб задолжителен и така натаму. Значи се е транспарентно. Да. Транспарентно ми дојде како нов термин, ама мислам дека самиот термин се подразбира што означува. Па и транспарентноста е исто една, да кажам, карактеристика на пазарите на капитал, бидејќи нели самите акционерски друштва, самата регулатива налага нели сите играчи на пазарите да се транспарентни, па така дури многу често повторно ќе ги спомнам отворените инвестицијски фондови, самите клиенти имаат секој невен преглед на вредноста на тој удел или така наречена сметководствена единица на оно што го поседуваат како имат. Така што и транспарентноста е една од карактеристиките на инвестирање во акции или акцијски стратегии. Сега би одала кон еден термин кој што мислам дека дури и малите деца од вестите што ги слушаат и од наоколу сите луѓе што го научија несвесно или свесно благодарение на последниве кризи во кои што живееме, а тоа е инфлацијата. Мислам дека нема човек кој што нема веќе слушнато за терминов, ама ајде да видиме малку од по економски аспект што се подразбира под инфлација. Доста популарно, како што кажа, инфлацијата, особено бидејќи изминативе 2 години е со поинтензивна стапка, значи буквално намалување на куповната моќ на самите пари. Значи, инфлација постои, главно таа се води под некои си просеци ниски, каде што секогаш ја имало, да кажам, инфлацијата, меѓутоа поизразените моментално, како што изминативе 2 години живееме во време и на референтни каматни стапки, каде што централните банки превземаат определени чекори за сузбивање на таа поизразена инфлација. Меѓутоа, пак ќе кажам, некој што држи слободни парични средства во пари, во кеш, особено на долг рок, и тоа го правел претходно, дефинитивно сега треба многу по-сурово да ја свати реалноста, бидејќи на поизразена инфлација доста сурово изгледа кога ќе видиш дека ако по извор на НБРМ минатата година имало 14% инфлација, тоа значи буквално дека 14% од твојата вредност и исчезнал. Изедена. Да, па и често може да се прочита невидлив непријател на парите да е инфлацијата. Така што затоа и спомнав дека акциите може да се еден инструмент за да инвеститорите да го заштитат својот капитал, бидејќи на долг рок секако они дури и во определено време да не се отсликува на пазарот реалната вредност на компанијата, кога тогаш ќе се отслика и затоа и викаме дека се е заштитник од инфлацијата. Сега, постои тука еден друг термин што ми текна, бидејќи ги спомнавме, нели,
политиката на качување на референтни каматни стапки. Меѓутоа, зошто и да кажам се крева така прашина и се чекаат нели најавените датуми која се објавува мерките на централните банки. Целата работа е да се сузби инфлацијата без при тоа па да се направи некоја рецесија, односно терминот стагфлација подразбира услови каде што постои висока инфлација, меѓутоа не постои економски раст и има пат односно раст на невработеноста и така натаму. Така што во поглед на сузбивање на инфлацијата, затоа доста предпазливо и самите централни банки ги превземаат тие мерки. Ете и многу сме сведоци во последно време, нели, оние кои што работиме на пазар на капитал, сите ги чекаме и нели тој пазар на кошничка и статистичките објави за инфлацијата. Тука па има еден друг нов термин кој што се воведе во последно време. Не знам дали сте го слушнале, shrinkflation. На нашки шринкфлација, ајде да кажеме, од англискиот збор shrink да се смали, да се намали, како појава, што би значало фактички најубаво е вака низ еден пример да се представи. Ако имаме некој чоколадо од 60 грама, кој што изнесува 50 денари. До година тоа чоколадо пак е 50 денари, меѓутоа не е 60 грама, туку е во паковка од 55 грама. И затоа се има воведено како нов термин во поглед на инфлаторните движења, таа шринкфлација, кој што пак ете еден дополнителен невидлив непријател на парите. И дефинитивно бидејќи за инфлацијата збориме, треба секој оној кој што, нели, ние често збориме да разбудиме побуда за штедење, меѓутоа често гледаме да разбудиме побуда и кај оние кои што штедат, да размислат каде ги штедат своите средства. Односно, дали нивните средства не само да се заштитат од инфлација, туку нели целта е на долг рок за долгорочни за финансиски цели и да победиме таа инфлација. А тоа пазарите покажале дека го прават. Инвестирањето во акции на долг рок секако ја победува инфлацијата. Бидејќи, како што спомнавме, пак да се навратиме, што е акцијата на крајот од денот, пак е реална вредност определена реален имот, кој што и со самата инфлација тој подеднакво исто ќе порасне во периодот. Спомна за куповната моќ на парите. Тука би сакала да те допрашам, кога станува збор за номинална и реална вредност на парите. Која е разликата? Како да доловиме? Па, номинална и реална вредност најчесто дури еве и кај стапките на принос, например, го гледаме како термини. Ние може да имаме номинална стапка на принос на определен финансиски инструмент, да речеме од 10% принос номинален. Меѓутоа, кога би се гледал реалниот принос за тој период, би се земала предвид таа инфлација. Баш она што го зборевме. Значи, тие 10% во реалност ќе бидат намалени за стапката на инфлација. И тоа е всушност разликата помеѓу номинална вредност и реална вредност. Супер. Фативме стварно, навистина, доста термини. Се надевам нема да им дојде многу на гледачите, ама беа на кратко, мислам, не многу детално, меѓутоа сосема јасно објаснети. Па, пред Марија да те праша има едно прашање кое што ми рече дека обавезно мора да го поставиме денес, да ти го поставиме за твојот личен пример. Јас би те прашала уште, фативме доста термини, дали има некој термин или термини кои што сметаш дека се од есенцијална важност и сакаш да ги толкуваш како истиве овие, или мислиш дека ги фативме најважните термини? Па термини има доста, да. Бидејќи, како што спомнавме на почетокот, ние
што се бавиме со финансии, си имаме некоја определена своја терминологија. Она што сметам дека исто така битно, бидејќи нели зборевме доста и за инвестирањето и као каматни стапки, номинални, реални и така натаму. Многу често се појавува потребата да објасниме што е всушност тоа сложено вкаматување, пример. На англиски кажано compound interest, често кој го интересира може да прогугла и тие финансиски калкулатори онлайн да ги погледне, каде што всушност што значи сложеното вкаматување. Кај нас некогаш и го сретнуваме која камата на камата или каматно-каматен ефект. Тоа е всушност баш инвестирањето кое што зима предвид дека инвеститорот не користи дел од својата добивка веднаш да ја искористи, да ја извади, туку се реинвестира, односно самото инвестирање кое ќе го погледнеме како некоја долгорочна пракса на клиентот, затоа и гледаме што ќе направи како резултат на крајот од неговиот инвестициски план, што ќе направи тоа сложено вкаматување. Дека таму многу игра факторот време, бидејќи баш буквално треба да се разбере како камата на камата. Значи, првата година имаш определена главница, добиваш пример приносот за првата година, меѓутоа втората година имаш веќе оплодената главница со новиот принос од втората година и така натаму. По социјалните мрежи исто го има интересни примери као snowball ефект, односно кога правиме снешко, па пушташ низ долот, да речеме, таа топка и се поголема станува. Односно така и треба да се гледа кривата како експоненционално расте во поглед на инвестирање кога инвестираме и кога се реинвестира таа стекната добивка. Има и термини, сега доста интересно е преведени на нашки, викаме биков и мечкин пазар, доста гледам актуелно во поглед изминативе година-две, како и повеќе расте интересот за инвестирање. Самиот биков пазар или као термин може на многумина да им асоцира од самиот Wall Street, од бикот. Значи биков пазар е пазар на експанзија, на раст. А мечкин пазар пак е пазар кога или стагнира цените или кога има некој надолен тренд. Така што има еден куп термини, неколку вака што ми текна од некој секојдневие сега, нешто што е од аспект на актуелни термини што ги користиме. Да, реално има туку термини што можеме неколку часа да зборуваме, ама ги опфативме како и да е оние по главните термини. Да оставиме време и за поинтересни, по-практични теми, да. Сега мене едно прашање многу ме интересира, а тоа е ти како родител на мало детенце, како би го водел ти на здрави финансиски навики? Супер прашање, а баш го слушнав, го отворивте и таа тема и со колешката Билјана. Гито има секој свое мислење и свој став како би го пренел на своето дете тоа. Така. Интересно е што спомнавме некои традиции од минатото и нашите дека живееле во едно друго време. Мене кога ми се роди синот, двете баби, значи, како дел од некоја традиција, што не, мислам, тоа го викам како еден вид на добра традиција на златото е реална вредност. Јас од друга страна пак го чекав изводот од матична книга на родени, да го добијам, да биде точен, исправен и веднаш да му ги ставам првите пари во акцијски фонд, да се стекне со првите удели син ми. Така што ете паралела на две реални вредности, златото и хартиите од вредност. И како би го водел, мислам, инвестирањето треба да се свати како нешто
како еден вид на животен стил. Ја често викам, некој ќе не праша на колку време е паметно да се инвестира, значи треба доживотно да се инвестира. Нормално кога имаш потреби, кога си задоволен од определена добивка, ти користиш резултатите на тоа инвестирање, меѓутоа тоа не значи дека ти прекинуваш понатаму пак на редовни интервали да издвојуваш некои средства. Мене тоа што сакам е интересно да се потенцира, не е само кога ще инвестираме во поглед на финансиска цел за децата, дали е нивно самостојување или школување така натаму, не е само елементот на добивка и на принос кој што ќе направи инвестицијата, туку баш е и на тој воспитен момент, затоа што детето, нели, кој ќе порасне, ќе знае дека неговите родители, мајка му и татко му, одвојувале на страна дел од примањата со цел, нели, тој капитал да се оплодува низ текот на тоа време, а кај децата, нели, имаме еден одличен временски хоризонт каде што може да се искористат економските циклуси на раст и преку тоа инвестирањето да се стекне со определен капитал. Да, баш, да, и кроз текот на целиот тој период, освен што нели ќе се инвестираат и ќе се оплодуваат парите, и тој ќе се стекне со тие здрави финансиски навики. Баш така, како што спомнав, значи не е само приносот, туку и едукативниот момент, воспитан едукативен, како да го наречеме, каде што ќе се запознае детето дека и он кој ќе раководи со сопствените лични финанси, ќе следи некои чекоријата на некое мудро управување, да. Да. Мислам дека доста работи офативме, доста интересни и примери од личниот твој, освен професионален или приватен живот. Јас, ако немате нешто плюс да додадете, мислам дека е време и да ја затвориме оваа денешна епизода. Да се поздравиме со нашите гледачи и да им посакаме да не заследат на социјалните профилите на нашите социјални мрежи, а ние се гледаме во следната подкаст епизода во недела. Ви благодарам уште еднаш на поканата и се гледаме повторно, се надам. Да, во за некоја наредна тема на дискусија. Со поинтересни теми, каде што термините ќе ги имаме веќе совладано и така. Да, поконкретни. Да.